Го гледате пред да го слушнете. Тоа е срце. Светилки буквално играат на срцевиот пулс. Ако ги допрете сензорите, пулсот на вашето срце ќе се поврзе со стотици други претходно, истовремено пак светилки треперат во ритамот со вашето срце. Ова е Пулс, интерактивна изложба во музеот Хиршхорн во Вашингтон. We have computers in the wall, you don't see them. Светлосна рамка ги пренесува отпечатоците од прстите до светилки од 300 вати, кои висат 3 метри од плафонот. Стефане Акин е кустос на изложбата. It's an incandescent. Светилките вибрираат со пулсот на вашето срце. Во друга просторија има сензор кој реагира на прстите, комбинација од дигитален микроскоп и монитор за срцевиот пулс. Проекторот ги покажува отпечатоците на прстите на монитор, што покрива цел зид во галеријата. Во близина има и ЕКГ слика, која го покажува пулсот. Во трета просторија изложбата открива осветлен базен со вода, каде во бранови се отсликува чукањето на срцето, сѐ додека во еден момент брановите не се смират и конечно застанат, исто како во животот. Кардиологот Сузан Бенет вели дека изложбата за неа е повеќе од уметност. Ако дојде личност со неправилен ритам на срцето, јас ќе можам преку изложбата тоа да го утврдам. Назад во првата соба, пулсирањето е константно. Како што ново чукање на срцето ќе влезе во мрежата, останатите се отсликуваат во наредните светилки. По 211-тиот пулс, вашиот ќе исчезне. Целта на тоа е да не потсети колку кратко време имаме на планетата.